Kjo hapësirë e cila gjendet prapa meja është planifikuar për të ndërtuar një qirdhë këtu në Hasanbek, mirë po tashe disa vite ende nuk kanë filluar punimet. Имаше многу ветување, но до сега не е ништо сработено. Дури не се поставени ни темелите за објектот. Поради немањето градинка, жителите се принудени децата да ги носат во други населби. Председателот на одборот на населбата Реджаили Кадрију вели дека кандидатите за градоначалник на Газибаба веќе 10 години ветуваат, но ништо немаат сработено. Тој исто така вели дека местото не е погодно за градинка, бидејќи во близина се наоѓа каналот кој е отворен. Чердија на Санбек нука ndërtu asnjëherë, veç kanar dhe kanë ngrihë këtu, edhe me thonë që do të bëjmë qerdhje me rrejt për votat me avdhon, që dhe me këqeja ka nisë mu punu, ka nisë mu gri, për me u bo qerdhja, ama qerdhje kur s'ka ne pa këtu. Unë e kam pruat për vendimin që veç që jemi katon shqiptarë këtu, nuk punohet kur gjonë këtë katon. Edhe qëfar qerdhje planifikohet këtu për thmit, kur kanali këtu është i hapër, që s'ka as kushte për qerdhja. Запрашан за градинката, градоначалникот на општина Газибаба Бобан Стефковски рече дека претходната локална власт на општината воопшто не работела на планската документација за изградба на градинка. Ветува дека работите ќе почнат во 2025 година. Во моментот се работи на изработка на урбанистичко планска документација за изградба на градинката во Сингирич. Јас сум уверен дека во рокот 4 до 5 месеци таму ќе завршиме постапката и во 2025 година ќе започнеме со изградба на нова детска градинка во Сингирич. Тоа е едно од моите ветувања, јас не бегам од тоа и Сингирич, населба во североисточниот дел на Скопје, има околу 8000 жители. А целата општина Газибаба според последниот попис на населението број близу 70000 жители.